Да проследиме и едно интересно соопштение на Интегра за концесиите за злато и бакар во Иловица, објавено денеска. Во него Интегра, Македонска конзервативна партија, јавно прашува каде оди македонското богатство, во чии раце се прелева и со која цел се осиромашува македонскиот бизнис. Понатаму се вели: рудниците за злато и бакар во месностите Иловица и Штука, општини Босилево, Василево, се наоѓалишта во кои, според истражувањата и проценките, лежат 119 тони злато и 791.000 тони бакар. На берзата во моментов цената на златна плочка од 1 килограм изнесува 64.566 долари или процент бруто приход за цирка 120 тони е околу нецели 8 милијарди долари, а цената на килограм бакар изнесува 8,58 евра или бруто приход од целосната експлоатација кој би достигнал нецели 7 милијарди. Зборуваме за прва фаза на финализација на златото и бакарот. Ако се услови од страна на државата високи фази на финализација, вредноста на оваа македонско богатство би достигнала преку 50 милијарди долари. И сега, доколку државата забрани експлоатација со цијанид и доколку има механизми да го контролира процесот и доколку се одбере моделот на експлоатација со флотација на рудата, тогаш еколошки е оправдана инвестицијата. Иако генерално станува збор за најзагадувачка индустрија, сите рудници се загадувачка индустрија и прават еколошка дисторзија. Сите до еден. Во меѓувреме, тандемот СДС-ДУИ носи одлука за спојување на двете концесии во една и бизнисот сака да го даде во директна погодба на еколог и албанското лоби во власта. Целата борба е кој да се докопа до провизиите и до тие силни милијарди долари. ДУИ веќе 20 години раководи со Министерството за економија и со концесиите на минерални суровини. Интегра, Македонска конзервативна партија, бара од владата на СДС да излезат со прецизна листа во Ексел табела колку концесии и за кои минерални суровини се дадени во изминатите 20 години, кои фирми ги добиле и да видиме дали на сцена се случува сериозно подривање на македонските бизниси во татковината Македонија, а за сметка на албанските бизниси, новосоздадени тајкуни. Со почит, Интегра, Македонска конзервативна партија.